Почитувани присутни, ја користам оваа прилика во мое лично име, во име на граѓаните на општина Куманово, да се заблагодарам на Европската асоцијација за спорт, што ни даде можност да Куманово биде град на спорт на Европа во 2019 година. Благодарејќи на досегашните ангажмани на сите можни нивоа на нашите спортисти, на локално и на државно ниво, генерации и генерации наназад, и на сите вложувања направени од страна на општина Куманово во изминатите години во делот на спортска инфраструктура, развојот на спортот со богата спортска програма, дојдовме во ниво да добиеме и едно вакво признание. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на сите спортски работници, бидејќи овој резултат е нивен, и пред се на родителите на најмладите генерации кои што како ентузијасти ги поддржуваа своите деца да дадат несебичен допринос за развој на спортот во нашиот град. Ние немаме намера да застанеме тука. Со скромни средства продолжуваме понатаму да го развиваме спортот и спортската инфраструктура во овој град. Ја користам оваа прилика да ги повикам и надлежните државни институции, Агенцијата за млади и спорт, Владата на Република Македонија, ресорните министерства, пред се Министерството за образование и наука, да ни дадат поддршка на тој пат, бидејќи Куманово било и сака да остане олимписки град. Им посакувам успех на сите спортисти, на сите полиња. Заедно се надевам дека ќе го вратиме епитетот Куманово град на спортот не само во Република Македонија, туку пошироко, регионално и на европско ниво, како што го заслуживме и оваа признание. Ви благодарам. Повелете дали има други прашања. Благодарам. Ајде сега да се редиме за слика. А ти, дечко, сликај. Мартин. Не сакам, ми се стварно друго, дечко.